Своето право на глас во Штип го остварија и двајцата кандидати за градоначалник. Кандидатот од ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов гласаше во градинката во Ново Село. Во своето обраќање посака да се избере градоначалник кој ќе го направи Штип најубав и најмодерен град во државата. Посакувам мирен изборен ден, граѓаните масовно да го остварат своето демократско право, излегувајќи на овие локални избори, гласајќи за својата иднина. Колку што е помасовна излезеноста, толку ќе биде поголем легитимитетот на локалната власт и одговорноста која што ќе ја има, и посакувам да продолжи развојот на нашиот Штип да биде најмодерниот и најубавиот град во нашата држава. Кандидатот за градоначалник од СДСМ Павел Иванов гласаше во Средното училиште Коле Нехтинин во Штип. Порача дека денеска се избира иднината и просперитетот во Штип. Во нашата држава и во нашата општина се случува еден од највисоките чинови на демократија, а тоа е изборниот процес, односно денес гласаме на локални избори за избор на градоначалник на општина Штип и избор на совет во општина Штип. Јас го искористив моето право на глас, гласав, се надевам дека и вие, граѓаните, ќе го створите истото. Денес избираме иднина, избираме просперитетен Штип. Сите ве повикувам да се одважите, бидејќи вашето право на глас е иднината и за нашиот град. Граѓаните во Штип денеска гласаа на осмите по ред локални избори од независноста, а се бираше градоначалник и совет.